Актуелниот шампион во женската фудбалска лига на Македонија и во новото првенство стартуваше со сигурна победа на гостувањето во Куманово, каде во рутинирана игра е совладана екипата на Речица со убедливи 7:2. Кочанчанки доминираа во текот на целиот натпревар и во ниту еден момент не дозволија домаќинките да ја загрозат победата. Во Оризари студен туш за екипата на Младост Иднина С, која беше надиграна и победена од новиот прволигаш Драгон од Скопје со 5:3. Оризарки оптимистички влегоа во овој дуел со очекување дека ќе го направат првиот чекор кон освојување на шампионската титула. Но се покажа дека скопјанки направиле поквалитетна селекција на фудбалерките кои ги доведоа во своите редови, бидејќи во текот на целиот натпревар беа подобри и во игра и во директни дуели. Осумте засилувања на Младост Иднина С се главно просечни фудбалерки, кои заостануваат со квалитетот зад Драгон и ЖФК Кочани. Дури се доби впечаток дека овој состав на тренерот Сашко Иванов е послаб од минатогодишниот.